جرير ابن عبد الله البجلي وحديث كوي متفق عليه ولي بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنسخ لكل مسلم مدادف زابد زاكلت فان الله هو يتبراتنك محمد صلى الله عليه وسلم دكا چكلانيام نامس че давам зекат и че го советувам секој еден муслиман. Па во една прилика, како што бележи Таберани, го пушти Джерир ибн Абдилла Беджели, го пушти на еден слуга да му купи конј. И овој слуга отија да купи конј. И го купи конјот за 300 дирхеми. Кога слугата го донесе конјот пред Джерир ибн Абдилла, кога гледа дека овој конј вреди многу повеќе од тие 300, па му нареди на слугата да го донесе собственикот, да го донесе газдата на тој конј. Па кога го донесе и застана пред него, Джерир му вели на собственикот, поранеше на конјот, му вели, овој конј вреди повеќе од 300. Овој конј вреди повеќе од 300. А тој собственик на конј вели, па не знам, овој конј вреди 400. Па може би, овој конј вреди 500. Замисли, он го купил за 300 и сега самиот купувач на конјот му ја зголемува цената, тој е Джерир, Асхам на Пејгам Селем. И така се додека на крај му исплати 800 дирхеми. Му рекува, зошто го правиш? Тој го продал за 300 и завршена работа. Меѓутоа Джерир ибн Абдилла рече, Бајату Ресул Селем му дадов заклетва, збор, завет на Пејгам Селем, дека ќе го советувам секој муслиман, дека неговиот конј не вреди 300, дока вреди 800 дирхеми. Е, тоа е насихат, тоа е советување во оваа афера. Затоа се бележи од Ибн Сирин. Ибн Сирин, кога тој продавал овца, му рекол на купувачот, ова овца дава млеко, меѓутоа да знаеш дека понекогаш клоца и може млекот да ти го стури. Друг, Хасан Ибн Салих, кога продавал слугинка, бидеше тогашно време, поранешно, пред 14 века, постојаше пракса да се купуваат слуги и робови на пазар. Па Хасан ибн Салих му вели на купувачот на неговата слугинка, му вели, слушава му, ова е многу работлива и многу чесна и мирна. Само ти кажам, еднаш поврати крв. Еднаш поврати крв. Е тоа е она, драги брача, што се бара од нас муслимани. Од имами, од родители, од трговци и од сите категории во нашето општество, да го советуваш, да бидеш искрен, кога продаваш нешто, да укажеш на маната, бидеше Пејгамбер салалаху алейхи васелем, рекол, ел беји ани бин хијар, ма втарака, купувачот и продавачот, тие имаат избор, се додека не се разделат. Фе ин беји на васадека, ако се искрени и објаснуваат, продавачот ја објасни маната, а овој што купува искрене, бури келехума. Аллах за оджелле ќе им даде берекет во нивната купопродажба. Затоа, драги брача, овој верски постулат, верата е совет да го примениме во нашиот живот. И тоа на најдоследен начин, советувајќи ги сите оние кои имаат потреба за совет. И да го прифаќаме советот од секој еден кој ќе го упати до нас. И на тој начин ќе ги подполниме празнините и ќе укажеме на маните кои се наоѓаат во нашето општество. Го молиме Аллах за оджелле да не направи од вистински насихатчи, од вистински советувачи. Го молиме Аллах за оджелле да ни помогне да правиме добри дела, да ни помогне да ги избегнуваме лошите дела. Го молиме Аллах за оджелле, Аллах за оджелле да не не искуша со искушенија кои не можеме да ги поднесеме. Го молиме Аллах за оджелле да бидеме тони кои ќе наредуваат добро и одвраќаат зло, а пред се кои самите ќе го применат во нивните животи. Го молиме